Се вклучуваме во живо во Теарце, каде денеска на избирачкото место 2011 се повторува гласањето за предвремените парламентарни избори 2016. Гласањето го следи колегата Боби Јанковски, кој што го имаме на линковска врска во живо од Теарце, во овој дневник на телевизија Мега. Добар ден, Боби, дали се слушаме пред се, како се одвива гласањето и каква е излезноста во Теарце? Ана, поздрав од Теарце. Еве, најпрво да почнеме хронолошки, сето она започна во 7 часот. Имавме мал прекин на гласањето во 5 минути до 9 часот, отколку се расипаа УВ лампите, па пристигна членовите на Државната изборна комисија, каде донесоа нови УВ лампи. Гласањето беше прекинато 15 минути и од тога се тече во најдобар ред. За сега не се знае колкава е точна излезноста на ова избирачко место, бидејќи Државната изборна комисија и Општинската изборна комисија, како и членовите на ова избирачко место, не даваат точни информации за тоа колкава е излезноста. Не ги знаеме причините поради кои е сето тоа. Она што успеавме да го дознаеме, се разбира неофицијално, е дека до овој момент излезноста е околу 383 избирачи. Но еве најпрво да ја слушнеме и анкетата од оние кои денес беа на ова избирачко место. Излезов и гласав. Гласавме, добро, све супер. Очекуваме да биде подобро. Добро е се. Очекуваме све најдобро. Немам коментари, не знаеме што ќе биде. Да, мирна демократска. Да. Па очекуваме дека ќе излезе сите. Нема нешто посебно, некои проблеми, мислим дека ќе биде како што треба да биде. Како што личи на една демократска држава. Нема проблем ништо. Океј, се. Што земја сега, други пут, ова, први пут. Дадов изборите, други пут сега, зошто, бидно, што знае тоа, не знае. Добро е, добро, добро. Добро е, во мирно, добар ред, да. Добро е. Мирно е. Добро е, денеска помина све добро. Како што и пред малку напомнавме дека се уште немаме точни и официјални информации за колкава е излезноста, претседател на Општинската изборна комисија во изјава вели, ги дава податоците за до 13 часот. Еве да ја слушнеме изјавата од Хусеин Хусеини. Гласањето е во ред. Исто како што беше во 11.12. Излезеност до 13 часот е 252. Има малку со проценти, има малку излезеност више. Ама малку проценти, тоа не се приметува. Немаме ништо до сега ни од избирачкиот одбор, ни од претставници, овластени претставници, немаме никоја забелешка. Околу 2 часа и 5 минути до затворање на ова избирачко место, пошто и ќе се знаат официјално резултатите, излезноста и кој за која политичка опција се определил. Ние остануваме тука до затварање на избирачкото место, па еве и од колегите од Тетово телевизија Ултра ви најавуваат дека повторно ќе се вклучиме во 20 часот, нешто после 20 часот, за подетално колкава е излезноста и кој ја добил довербата на избирачите тука во избирачкото место 2011. Ана, повели. Така е, Боби, како што најави ти, со подетални информации во 20 часот во Централното информативно издание на телевизија Мега. Јас ти благодарам за овој детален извештај околу тоа како се одвива гласањето за предвремените парламентарни избори на избирачкото место 2011, каде што денеска има повторување на гласањето.